На локалитетот го Врлево се пронајдени две женски фигурини врзани за култот на плодноста, но и еден камен привезок кој е врзан за истиот култ. Овие наоди покажуваат дека човекот добро владеел со себе и со животните процеси. Може би изгледа неверојатно, но тогаш човекот добро знаел и што е клетка, праклетка од која потекнува животот. Одредени садови кои се најдени на локалитетот не служеле само формално за во нив да се стави храна, туку се направени во форма на клетка, која пак е дел од човекот и од човечкиот живот и од која потекнува се. Тогашниот човек имал потреба садовите да ги овековечи, исто како и портретите и фигурините од керамика. Во овој откриен материјал се вбројуваат и камени алатки, мали секири, стрели, привезоци од керамички украси, накит и безброј фрагменти од разни керамички садови, кои се со сликани или со втиснати орнаменти. Дали знаете дека цртежите на карпи, стари со милениуми на марковите кули во Прилеп, настанале како дел од обожувањето на луѓето на мистериозната карпа на врвот Тапанче? Тие се првпат обработени во 1978-та од полски научници, кои предпоставуваат дека овие слики се од железно време. Но од тогаш, сликите кај нас како да се буквално заборавени. До цртежите има дупка, може би со намена на жртвеник, а бројните пештери во околината најверојатно биле живеалишта.